Пази ситуација. Ти си гласен поддржувач на правата на малцинствата. Се случува парада на гордоста во твојот град и ти се разбира си прва таму. Постираш фотографии на Facebook каде што носиш транспарент права за различните. На твојот пост веднаш како Рој Оси реагираат еден куп познати, ама и анонимни ликови со разно разни тешки навреди. Значи, како мразам хейтери? Нема потреба од дополнителна омраза. Направи принт скрин од навредите како доказ. Пријави го лицето што шири говор на омраза во Facebook. Поднеси представка до Комисијата за заштита од дискриминација. Можеш дури да поднесеш и парнична тужба до Граганскиот суд и да побараш соодветен надоместна штета. Ама против кого? Тоа се се анонимни профили. Обрати се до МБР со доказот за ширење говор на омраза и закани, тие ќе откријат IP адресата на испраќачот. И Facebook не е тоа што беше.